Така е. Мене ми е убаво тој, тој момент на истрошеност. На мучење, како не, најубаво тој. Абе, мачење, да, ја не го сакам као збор, ама реално е мачење. Или кој интензивно правиш некој физички активности е мачење. 11 сата на 6983. Абе, мачење, да. Баш ти се смеам сега на тој ден, клип ќе си го направи. На 13 ден од 20 денеш, 20 дневна голгота. Чиле, и текне ти си на врвот на факин вулкан, сега треба се вратам у Скопје. Чекај бе, човек, у еден момент не ви дое онака, бе. Не знам некако да се осетиш кансел. Што се осетиш? Кансел, квит. А, кансел, не, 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 нема квит, нема квит. Него... Знаеш што ми беше мене криво? Не, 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 не разбира се. Знаеш што беше моментот? Сега ти кажам, ја од, од тука, од која тргнав, прв пат тргнува со таква чиста мисла. Дали ова ми беше со години уназад у глава проект замислен? Не ми беше за од сега. За чиле збориш? За чиле збориме, да. Дурив, да, одма после Килиманджаро мене тоа ми беше у глава. Ама си кам, ај да видиме сега, да не нешто... Ајде да почнеме степ бај степ малце. Пошто многу скокнав од моментот дека сега не си бил ни на 3000, одиш на повисока планина. Океј беше телото, све супер, ама па не ми се погоди сакав годината кога го повредив менискусот дома. Тогаш имав договорено дома, тоа што реша сам дома. Ама вика мајке се оперирам баталин тие 6 недели што ги правиме муабет, океј, ама сакам кога одам да сум 100%. Барем ја да се осеќам така. Разбираш, чисто да знам дека од мене све е направено. Може време да те зафркне, може не знам, визинска да те зафркне, ама другото ти си го решил. Твојата контрола е твоја. Да. Значи тоа е, ти си решил, нема место за канцел. Прв пат оваа година се осетив, како да кажам, уште пред да излезам од дома, као горе да бев. Прв пат да ми се деси така. Знаеш, цело време си банализираш ова, ако не бев, искочив од дома, со она, и горе сум само да го видам кратерот, тоа, тоа ми е моментот. И стварно имаше најдобра тура. Да. Те, и се те, добро, те разбирам на што мислиш, те разбирам на што мислиш. Прв пат не ми се случувало предходно така. И дури тука кога одам, не знам на било која планина, не ми е такво чувство. Тоа овде ми беше као... Кабе као наместена утакмица. Ти кажа ли слиш оваа утакмица, 3-0 ја добивате, тоа е тоа. Отидам на наводници са, нели? Тоа е тоа. Прв пат така се осетив у животов. Толку ја нели имам цел за годинава да направам еден 24-часовен... настан. И сега дали уште не сум решен дали ќе биде 24 сата на точак или 24 сата на трчање. Тоа ми е како мисогито за годинава, едно од тие. И слично како тебе, ја како да не гледам проблем, мене ми е како да бе тоа решив дека ќе направам и ќе се направи. Мене ми е повеќе логистика. Да, мора да се спремни. Хај да биде, да стам, да имам сапорт, да неам соло да биде на настан некој организиран, да не биде. Ја се факјам како се замарам со такви логистички прашања, знаејки дека кој ќе дое моментот, мене ќе ми биде, да бе, ова, ја у глава тоа го завршив, сега само треба да го изработиме. Е, тоа е тоа, буквално. У глава ти е завршено, дај само го изработиме. Така беше и лани ли го правев? Со Бука го правев тоа. Лани Еверестинг правевме, наводно. Правевте Еверестинг? Да, да, правевме. Пешки. А, пеше Еверестинг. Пешки. Сега годинава, сакам со точа. Е, изгледаве видов негде, бе. Изгледаве видов, ми искочи негде. Не знам, може. Колку пати е? 19. И го направите? Да, ама знаеш како исто... Кочо? Кочо? Не, од... Средно крс? Средно, до овако на крај не излезе, мислам... Се симијаш на жичара или не? 9200 елевација. Ова се симнувавме, се симијаш жичара, точак се симнувавме. Кола, а, ви... качувањето. А, па само качување, да. Горе, ама да, ако да, пак да, некако читинг ми е... Да. Си ще го прават со жичара, јас кој што знам. Не се симнуваат надолу. Не, надолу. Шо време ще едеш много так. Абе, знам, ама са. Ко прво Еверестинг е байкинг ивент. Не бе. Еверестинг е на байк да си ги качиш 8800 елевација, мислам кога. Пошто прв пат, а, прв пат, добро. Пошто таму го има како ранинг, како хайкинг, да. Нема на платформа во демек, што име, у наводници официјална, некој има платформа. Има Еверестинг? Абе се зачинуваш таму, беджовите даваат филмовите права. Е, ова не сум ден, знаел. Денес ми стигнува, пошто не сум купил од нив ништо, 50% тишерт, 50% медал за дома, бе, не, не сум знаел, да, ова е ново, ова е ново. Испоштувај ги да бе, момек. Немам навика таква за... Мене ми беше филмот ја да си го направам ради себе. Вие го исхајкавте? Го исхајкавме за колку беше, за некои 18 сати или беше. Како си се разфрлаш вака? Толку беше.
го изхайкав. Ама не, убаво, убаво беше шо, знаеш шо се случи со, со човек? 19 пати. 19. Со човеков шо одевме, ја одевме шемата шо ја правила Сања. Девојка да боса шо ја дала нешто? Не, таа е Ивана. Аха. Она, е па глед се, ги споредувавме двете. Ивана фактички одеше 20 пати, меѓутоа одеше она до асфалтот на Цветкова. Добро. Или 21 пат, не знам, не битно. А не, не одела крст. А Сања одеше 19 пати, исто стартинг поинт збориме Цветкова доле, меѓутоа Сања одеше до крстот, баш до кафичов шо е горе. И се си викам, слушай, кај ќе биде монотоно, дај да скратиме когу шо е можно одењава. Дури едно време викавме да одиме скрос од доле. Само ради тој момент да имаш помалце одењат когу ќе фати, така 12, не знам, 13 како и да доаѓа. Али се решивме за оваа варијанта и беше многу интересно што така имавме добро темпо фатено што ни се разликува одењата, да речеме, у секунди беше. Значи убав фритам имавме фатено само едно, пошто не искара едно. Цело време имавме луѓе со нас. Многу јака дружба беше. Значи тоа како да ти кажам, на 19 луѓе различни на секој кај. Не цело време имаше по 5, по 10 луѓе се вртеа само нешто и у ноќта зборам и со бајлето и кога тргнавме. Нивни луѓе беа договорени. Поддршка да, потоа многу јако беше. И едно време не искараа кога одеме кога дички на некој 7, 8, 9 качување, и викаат да не брзате малце ради моментот дека имате уште 10, 12 качувања. Се стварно беше така. Сте ми до пола. Да, да не изгорите, нели, нормално. Реално. Тоа качување имавме некоја 2 минути, мислам дека поспоро, другите после па се вративме, ама буквално беа 20 секунди, 15 секунди од качување до качување, разлика. Темпомат вклучивме. Так, так, многу јако беше, стварно беше многу добро. И верен си го ми останат како и све по Цветкова. Тоа е досадниот момент. Таа ми е најдосадна, бе, човек. Епа, да. После тоа едно време други пат еки барав, да, да не ја гледам малце. А знаеш дека мене ме нервира елементот кога за Еверестинг мора да го повтараш исто. Да, да. Јако, да. Ја па си направив еден предизвик. Така го зацртале као глупости. Што, зашто? Зашо истото мора? Па за да ако сакаш во наводници официјално да ти признае. За да е официјално. Како и за да има, не знам, според били, не знам зашто, не знам зашто. Нели е битен елевацијата? Тоа е целата поента. Да, тоа е. Да собереш елевација 8848, толку. Да, тоа е тоа. И ја одамна, значи уште најна почеток кога почна тоа да се вака шири како интересен предизвик. Ја седнав предизвик за инат, ја ќе направам Еверестинг, што нигде нема се повтори. Ама бајк Еверестинг. А, окей, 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 супер. Ни еден метар да не биде повторен. И, земав да барам да рутирам низ Македонија, што бајк тура би можел да направам, во колку најмалце километри, да, дужина, можам да направам Еверестинг што не се повторува. Оти ако се повторува, ке си фатиш од доле до горе водно, тргни, стани, и на крај шо ќе биде тоа, не знам, 10 пути по 12, или 15 пути по 12, 150 км тура, ништо не е тоа, сакаш. И ден денес ми се зацртани неколку варианти, уште не извозени. А ги имаш мапирано? Ги имам мапирано од 270 на километри најкратката до 500 и нешто најдолгата. Неколку варианти на различни рути из Македонија. Тоа е добро. Неповторен Еверестинг. Да, не се повторува, да. Кајмак Чалам, Пелистер, Шапки, Мапки, имам неколку варианти. Ја така нешто правев за водно сакам. Еверестинг што не се повтара, чекам уште. Тоа е јако. Ке тоа е белки ќе го направам некаде. Да, ја за тоа спомнав за водно сакав да направам. Еднаш пробав нешто тест правев некој. А сите можни патеки да ги поминам со байк. Сите можни што постојат на водно, значи обележани, необележани, диви, полудиви, секаде кај што може да, нели, има некаква си патека. И моја калкулација беше некој околу 5.500 елевација дека ќе ме фати. Тоа ми беше идејата како во некој 24 сата да се помине. Со тоа што негде ќе има и туркање. Да. Ќе се повторува на некој секција, добро, ама идејава беше пошто знаеш како имаш на водно, нели, кратенки различни, па пак се спојува на една патека, да, пример. Сега колку ќе си го прошириш водно, ќе се си минеш позади до Света Петка, до да, до Матки, до ја, и Матка. Планирано, со тоа што ја стигнав до 3800 елевација, ама ми беше само да видам овој дел предниот го возев. А. Сонја отидов позади, не отидов Матка.
И отидов тука долека што се над Козлеш Данец тие делови да, сити да, да. Стигнав до 3800 вклучувајќи ја и Цветкова и Олимписка. Кај што дел се турка таму нормално да. За надолу си има вожња, ама стигнав до 3800. Како сега и тоа ми е една мисија да видам сите можни да се поминат цела вода. Да, да, cool. Многу ако изгледа вака на мапа кога ќе го видиш, како пајажина она. Да, бе, да, да, тоа е момент.